Во четирите прилепски цркви Света Петка, Свети Кирил и Методи, Свето Преображение и Свето Благовештение започна традиционалната хуманитарна акција која секоја година се организира за празникот Велигден. На средината од црквите се поставија добро познатите црвени кутии за донации, каде граѓаните може да донираат парични средства, со кои што потоа се купуваат потребните намирници во храна и средства за хигиена, кои што им се делат на социјално ранливи категории граѓани. Освен пари, граѓаните може да донираат и храна која што не се расипува брзо, како и хемиски средства. Оваа акција за Велигден имаме помалку време да ја реализираме. Од тука упаќам еден апел до сите оние добронамерни граѓани кои сакаат да учествуваат во оваа акција, сето она што сакаат да го донираат, дали се парични средства или храна, да ги донесат средствата најкасно до недела, Цветници, 28, затоа што веќе во понеделник планираме утрото рано да се преброиме она што имаме, да можеме да ги дооформиме тие пакети, односно да докупиме средства за да ги направиме пакетите комплетни, да бидат за сите исти. Повторно планираме да направиме некаде околу 140, 150 пакети, односно со оние кои ги опфаќаме во акцијата, кои се сами, кои не се фамилиарни луѓе, некаде околу 160, 165 пакети, од кои 40 одат по селата во Прилеп и Прилепско. Организацијата на оваа акција, како и секогаш, е на неформалната хуманитарна организација Свети Никодим Тисмански и Прилепски, а во акцијата, освен граѓаните, со свои донации учествува и МПЦ, како и бизнис секторот. Оваа година останува истата постапка, не воведуваме ништо ново. Одиме на истиот принцип, се пакуваат пакетите, се составуваат и потоа со една такси компанија од Прилеп ги повикуваме оние кои ќе ги користат овде да си ги земат во вторник, претпоставувам, ако стасаме со сета оваа организација, мислам дека и така ќе биде. Во вторник ќе ги делиме пакетите, одма по Цветници во вторникот. Вакви акции во православните храмови во Прилеп, освен за Велигден, се организираат и за Божик. А оваа хуманитарна организација донира и парични средства согласно нејзините можности преку целата година на голем број семејства на кои што им требаат пари за различни намени. Кутија за вакви донации постојано е поставена на влезот на црквата Свето Благовештение.